Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Јас сум Зоран Заев, актуелниот градоначалник на Општина Струмица. Апсолутно сум свесен што сум сработил, а што не во Струмица. Апсолутно сум свесен колку позитивно или не сум влијаел врз животот на граѓаните во Струмица. Си ги знам своите добри и своите лоши страни. Но најмногу од се, си го знам мојот народ, овде во Струмица. Не само според мене, туку и според сите, па дури и според политичкиот противник, јас бев најизвестниот победник во цела Македонија на предстојните локални избори. Горд и среќен сум поради тоа. Но денеска во Македонија, многу луѓе кои имаат мнозинската подршка од своите сограѓани, не се на кандидатски листи за предстојните избори. Тоа не е жално и не фер за таквите личности, туку е многу лошо, трагично и со непоправливи штети за општеството во кое живееме и за целата наша земја. Сите знаат, ама апсолутно сите во Македонија, дека тоа што се случува во нашава земја не е здраво, не е добро, не е во ред. Друго прашање е дали сите признаваат дека актуелниот момент во нашава земја наговестува лоша иднина. Лично сум убеден дека секој граѓанин длабоко во себе, без разлика на национална, верска или политичка определба, знае дека ако вака се продолжи, не ни се пишува добра иднина ниту на земјава, ниту на народот. Ако сите длабоко во себе знаеме дека не ни чинат работите, зарем не е во ред да преземеме нешто? Зарем треба да стоиме неми и слепи пред тоа што ни се случува? Да не чувствуваме внатрешен порив за некакво действување. Јас сум на чисто со одговорите на овие прашања. Денес сум исправен пред вас и целосно решен, не само поради Струмица, туку и поради цела Македонија да действува, политички да се борам и да успеам во целта, нормализирање на состојбите во земјава. Јас денес не поднесов кандидатура како што не поднесе и политичката опција на која што припаѓа. Народот одлучува кој ќе ја води Струмица и народот одлучува кој ќе ги води другите општини во државата. Но народот мора да има алтернативи, опции и избор за својата одлука. Оти без алтернативни понуди и опции запаѓаме во едноумие, поголемо од сегашното, тоталитаризам и недемократичност. Јас сакам да живеам во демократска земја, а граѓаните сакаат да живеат во демократски општини. И ќе се борам, ќе се бориме за оваа човекова придобивка, наречена демократија. Единствениот кандидат за градоначалник на Струмица, кој што ќе трча на изборите овде, се надевам дека добро знае дека сам влегува во оваа трка, а втор ќе излезе на крајот. И да победи, во што не верувам, сам себе си ќе се победи. А ваквата победа, сигурно ќе се согласите, е Пирова победа. Тоа истото важи и за сите од власта на ниво на Македонија. Упатувам порака до власта. Денеска, со последниот ден за поднесување на кандидатските листи, почнува одбројувањето на последните 35 дена за отрезнување. Од денес па се до 24 март, започнуваат да течат најсрамните денови во поновата македонска историја. Колку побрзо заедно ќе го спречиме одминувањето на овие денови, толку помалку ќе биде срамот за државата. Колку побрзо заедно реагираме, толку поизвестна ќе биде добрата европска иднина на Македонија. Испраќам силен апел за седнување на маса, разговор за дијалог. Никогаш не е доцна за тоа. Одговорноста за иднината е огромна и не може ниту ние од опозицијата, а уште помалку вие од власта, да избегате од тоа. Почитувани граѓани, се надевам и ве молам за ваше разбирање за мојата одлука и за одлуката на нас од опозицијата за неподнесување кандидатури за предстојните избори. Јас и луѓето околу мене, овде во Струмица, во Скопје, и во цела Македонија веруваме во поинаква,
во подобра Македонија за која мора да придонесеме сите. Веруваме во диалог и разговор за проблемите и нивно решавање наместо и наетење. Веруваме во фер шанса за секого. Веруваме во демократска иднина на ова наша земја. Колку и да не се различни толкувањата на овие зборови со луѓето од власта, силно сум убеден дека и од спротивната политичка страна има многу луѓе кои веруваат во овие вредности и се подготвени за превземање на одредени чекори за нивно афирмирање и постигање. Што и да се случува во наредните 35 дена до изборите, какви и да се идните одлуки на поголемите од мене во политиката, а поврзани со актуелната, навидум безизлезна, а според мене глупава состојба во која ни се наоѓа земјата. Сакам да соопштам и да се знае дека останувам да живеам овде во мојата Струмица, во мојата Македонија, затоа што немам ниту резервна општина, ниту резервна татковина, заедно со многу други кои што имаат исти и слични ставови како моите. Остануваме да се бориме за подобра Македонија. Почитувани граѓани и мои поддржувачи, немојте да ја губите вербата затоа што стоиме на страната на вистината и добрата намера, а тие секогаш на крајот победуваат. Драги мои сограѓани, мои верни поддржувачи и мои соработници, знам дека кај многумина од вас постои огромно разочарување, но верувајте, место за разочарување нема. Мудриот наш народ не рекол попусто. Секое зло за добро. Така и ќе биде.